Драги мои сограѓани, постојат моменти во животот во кои се чувствуваме поинаку од вообичаеното. Моменти кои не даруваат со чудесна енергија, растечка надеж и несекојдневна верба во своите соништа, стремежи и дострели. Постојат мигови кои ни ги исполнуваат срцата и душите со љубов кон животот и кон сите негови убави страни. Нешта кои тој живот го прават вреден за живеење. Токму таков момент е оној чудесен и волшебен миг, кога преклопените стрелки на часовникот означуваат дека завршува една, а започнува друга година. Небаре се случува огромен временски скок во еден толку мал временски интервал од само една секунда. Колку што вообичаено трае и едно трепнување со очите. Ете, затоа било, останало и ќе биде секогаш да бидеме верни на убавата навика да ѝ придаваме магични својства на разделбата со старата и пречекот на новата година. Оти во тој момент, како никогаш пред тоа, знаеме да сонуваме со отворени очи. Тоа е мигот кога никој не може да ни го одземе правото да ѝ се препуштиме на магијата на новогодишната ноќ, посакувајќи си себе си, на ближните, но и на оние кои ги сакаме и почитуваме, убав живот, исполнет со сите можни нишани кои го прават токму таков. И да, животот навистина знае да биде убав, ако го креираме според сопствените реални соништа, без да бараме од него да не престори во ликови кои ги има само во бајките. Сонот станува убаво јаве само ако се вложиме себе си во тој премин, на едното во другото. Она што најпрвин би требало сите да си го посакаме е да бидеме подобри, почовечни и посовесни од порано. Ако една секунда две различни години знае да ги разделува, тогаш таа секунда може и да не обединува. Ако во тој миг си го посакаме токму тоа и сме цврсто решени тоа и да го сториме. Така ќе станеме посрекни и порадосни и поисполнети. Така ќе знаеме да ја затвориме страницата на нашиот егоизам. И ќе свртиме многу поубава страница од нашите животи, во која ќе има место само за љубовта, за заедништвото и човековото достоинство. Таквата нова страница ќе ни нацрта повеќе насмевки на нашите лица и ќе ни овозможи убави животни доживувања, по кои сме копнееле. Ајде да се сакаме, ајде да се почитуваме и да си мислиме само добро едни на други, да си подаваме рака и да си помагаме. Ајде да научиме да се радуваме на радоста на другиот и да знаеме да тагуваме со тагата на другиот. Поубаво од тоа не можеме да си посакаме. Поголема среќа од таквата среќа не можеме да си подариме. Да имаме верба во себе, да имаме верба во вистинските вредности, но и да продолжиме да ја негуваме љубовта кон својата општина. Зад нас е година во која општина Струмица стори бројни и значајни нешта за поубав и поквалитетен живот на граѓаните. Создадовме нови капитални вредности, а на веќе постоечките им дадовме нова современа димензија. Тоа не е само мој успех, ниту пак само успех на Општинскиот совет. Тоа е и ваш успех, бидејќи без вас, без вашата поддршка, ништо од тоа ќе беше возможно. Ако така сплотени заедно, со заеднички сили продолжиме понатаму, ве уверувам дека новата година ќе биде двојно поуспешна од онаа која си заминува. Кај ќе ни биде крајот ако продолжиме заедно да ја градиме и разубавуваме нашата заедничка општина? Ако заедно дејствуваме, заедно и ќе се радуваме. Бидете ми живи, здрави и свои. Бидете ми истрајни во љубовта, надежта и вербата во поубаво утре. Ви посакувам здравје, среќа, радост, успех, спокој, семејна хармонија и благосостојба и убав живот каков што заслужувате. Нека ви е среќна новата 2023 година, драги мои сограѓани. И нека ви се благословени претстојните божикни празнувања.